емисија Мој спор разговараме на тема креативно пишување. Заедно со моите денешни соговорнички, со Нада Стојлковиќ, новинарка и писателка, и со Павлина Пејковска, писателка, ќе откриеме што се подразбира под креативното пишување, како настанува идеја да се напише една песна, односно еден роман, како авторот на книга, односно авторот на некоја творба, ги создава екс нихило делата, односно ликовите, ги предвидува настаните и случките, и дали самото креативно пишување е спонтан или планиран процес кој што бара доста истражување и подготовка. За сето ова ќе поразговараме во продолжение. А вие, почитувани гледачи, ја следите емисијата Мој спор, концепт, двоглед. Нада, ти благодарам што прифати поканата денеска да гостуваш во емисијата Мој збор и да разговараме на тема креативно пишување. И сега ти имаш убава перспектива што можеш да ја направиш и како новинар, кога нели известуваш, пренесуваш точни информации, како автор на книги, кога пишуваш креативно, кога создаваш ликови и настани во твоите дела. Ме интересира како настанува едно креативно четиво, да кажам, или дел од креативното пишување. Дали е тоа некој процес за кој што се подготвува авторот, му треба некоја посебно истражување, инспирација, или, например, може би се чувствуваш као само едно утро стануваш, се будиш и велиш, јас имам приказна, јас имам дело. Како оди тој процес? Најпрво благодарам на поканата. А кога зборуваме за креативното пишување, за тоа како настанува едно дело, можам да кажам дека првиот фактор е дарбата од Бог, да речеме. Мора да имаш дарба, нели? А како што има уметникот или, не знам, сите што се занимаваат со нешто во културната дејност. Делото не настанува туку така и не настанува одеднаш, ама идејата доаѓа одеднаш. А ако имаш склонот кон пишување, значи нормално е твоите мисли така и да течат. А јас на пример пишувам и песни и проза. А тоа го правам од хоби. Меѓутоа тоа го правам и затоа што тоа извира од мене. Едноставно не со некој план, не со некоја намера нешто да направам, нешто да постигнам, него едноставно тоа што буи во мојата глава, тоа што навира како мисли, да го изнесам, да го ставам некаде, да го запишам, да го оформам и да направам нешто која ќе го погледнам да биде една целина и да речам, како што мајка ќе рече за своја бебе, е, ова е моја бебе, значи нешто сум направила. А верувам дека и сликарот исто така се чувствува. Се, ако се прашаме од каде идејата, тогаш ќе се прашам и од каде идејата на сликарот да нацрта токму акварел со море, со сонце. Значи, тој од таа перспектива го гледа светот. Значи, авторот, или тој што пишува во било која област, па макар и стручна да е, значи, тој на друг начин го гледа светот. За креативността, да речеме, и за утрото, ја сакам да го кажам обратното баш, јас сум најкреативна навечер, ноке, да речеме. Не мора да значи тоа дека се будиш со таа мисла. Него едноставно почнува зародиш. Почнува еден збор, два збора, три збора, па се прави тоа реченица, речениците прават една целина, целината неколку целини и на крај ти добиваш нешто оформено пред тебе. Тоа се раѓа внатре во ова. Не работата, јас сега ќе седнам и ќе пишувам песна, да речеме. Не оди тоа така. Едноставно мора таа да почне да врие во главата, па тогаш ќе седнеш и ќе ја напишеш песната. Значи, зборовите сами се редат, сами се склопуваат на некој начин. Павлина, ти благодарам што прифати поканата денеска да гостуваш во емисијата Мој збор. Разговараме на тема креативно пишување. Ти си дипломиран филозоф, имаш издадено книги, авторка си на книги, имаш работено и како новинар во културната редакција и имаш пишувано исто така веројатно и рецензии за книги и осврти. И можам да кажам дека имаш широк дијапазон на познавање на тема креативно пишување. Првото прашање со кое што ќе почнеме е процесот на раѓање на една идеја, односно кога авторот ја носи одлуката и дали воопшто свесно носи одлука да почне да пишува.
Или едноставно, само едно утро се буди, има инспирација и пишува под вдахновение. Како ќе го опишеш ти тој процес? Најпрво да ви заблагодарам што ме поканивте да учествувам во вашата преубава емисија. И благодарам и на книжевницата Култура, мојот втор дом, за гостопримството. Јас пишувам и поезија, и проза. Како што кажавте, во младоста пишував и новинарски текстови. Бидејќи овие неколку години не пишувам свој роман, јас читам туѓи романи и пишувам осврти за туѓи романи и рецензии. Во најраната младост јас почнав нели со поезијата. Прв пат почнуваме да пишуваме поезија во детските години. Значи, прво, второ одделение. И јас стално се шегувам, тоа е комерцијална поезија за првите петки по македонски јазик. Меѓутоа, како поминуваше времето, јас многу сакав да читам книги. И наистина, посакав и јас да бидам еден ден писател. Но тоа си желба, животот си тече понатаму. Во младоста, за време на гимназијата, јас исто посакав пак нешто да пишувам. И тогаш ми се даде можност да работам во Весникот за млади, што го добивавме редовно во гимназија, Млад борец. И тука имаше неколку искусни нели ветерани во новинарството и студенти, како и ние, неколку гимназијалци. И така тоа ми беше мојот првен јавен настав со пишување текстови. Така, тоа беа во почеток анкети меѓу соучениците, потоа видување што е љубов, например, исто така и тоа беше анкета. И некои други текстови, мислам, каде што веќе до израз доаѓаат моите мисли. Понатаму, јас бе во дилема дали се запишам на компаративна книжевност или филозофија. Сепак одлуката падна за студирање филозофија. Бидејќи ете така, во текот на тие години јас се запознав веќе и со филозофската литература. Во почетокот ми беше многу лесно. Значи, бев само читател, ама потоа ако почнам да работи во мене некој критичен дух, јас веќе и сакав да почнам да пишувам. Најпрво и најлесно, наједноставно, најинспиративно беше со поезијата. Јас и пред тоа си пишува поезија, меѓутоа не е она што ти носеше толку многу радост, бидејќи во почетокот инспирацијата не е само убавото во природата, нели природата е дење кога ја гледаше раскошна убавина, навечер звезденото небо, тоа е нешто мистично. Па потоа тука е контактот со луѓето, па првите заљубувања, разочарувања, радости. Значи, тоа беше како едно неминовно започнување, едноставно. Некоја што ти носи радост, сакаш да го сокриеш, некоја што сакаш да го споделиш. Меѓутоа, најмногу како поет, она вистински поет, се почувствував еден ден кога веќе како абсолвент одев на факултет и пролет беше околу мене, беше некако све мирно и спокојно. И тогаш не знам од каде дојде тој еден творечки наплив, инспирација. Јас само најнаш почел глава, знаеш, да создавам стихови, бидејќи не можеш меѓу луѓето да зборуваш сам по улица. И кога стигнав на факултет, прво што беше, ја запишав таа песна, се вика «Спокојство» и там една од најубавите и најдрагите песни. Дали се сеќава детето кога е родено и така натака. Значи, понекогаш, колку и да е тежок животот, ние чувствуваме некое спокојство. Свадив дека мора да се запишува тоа што го носиме во нас, бидејќи и пишувањето е некој вид на катарза. Значи, запишување поезија многу е важна, моменталната инспирација, желбата се запише тоа и секако нели да се сподели со најблиските во почеток. Сакав да пишувам и романи, меѓутоа ми требаше многу долго време да созрее таа желба за пишување романи. И верувајте ми, дури на 45 години јас почнав да пишувам романи. Првиот роман испадна автобиографски, малку филозофски, малку повеќе испадна документарна проза, за бидејќи јас сум дете на социализмот и само што го завршив факултетот, социализмот веќе беше на умирање, транзиција, нови обшествени системи, нови групации, нови вредности. И така да,
Јас иако бев подготвена за некој друг живот, да не социјалистички, сум професор по марксизам, филозофија, логика и етика. Јас привремено претходно значи работев само како новинар во македонското радио и наеднаш се чувствував некако како децата почнаа да растат испрлена во овој свет, во ова општество за на кое нема што да му дадам. И сватив дека ако јас секогаш сум сакала да пишувам и многу сум читала и секогаш водев некои белешки и решив конечно еден ден да седнам да напишам роман. И прво што ми дојде на памет беше Алберт Ками. Тој философ, тој зборувал за абсурдот, како да се победи абсурдот. И така мојата книга беше, ете, сеја добија таа филозофска конотација. Меѓутоа, ако ќе седнеш да пишуваш, се ваки тоа роман мора да има план. Првпат кога почнам да планирам, беше јас како да почнам да пишувам романот Чуварот. Значи, јас се навратив во моето детство. Значи, кога завршив прво одделение, бев на годишен одмор со децата од училиште. И тогаш јас, ете, со некој невнимание, сум почнала да се давам. И кога сум се свестила, првите зборови било Господ ја чувал, Господ ја чувал. И така започнам се развива приказната кој е чувар, од кој е творецот на светот, зошто не чувал. И така, мислам, се заокружи таа приказна. Објаснивме од каде настанува идејата, да кажам, за пишувањето, која е целта на креативното пишување до некаде исто така одговоривме. Меѓутоа, која е потребата на еден автор да седне и да напише едно дело? Луѓето обично се креативни, ама тоа го пренесуваат у секојдневни разговори со други луѓе или, не знам, на различни други начини ја покажуваат креативноста преку мода, облекување, тие ситни, да кажам, надворешни показатели. Меѓутоа, авторството е малку по-специфично и по-различно. Која е потребата на тебе како автор да седнеш и да напишеш книга? Не знам дали е тоа да го крстиме како потреба. Тоа е тоа што едноставно што реков, тие зборови што вријат во главата, што се раѓаат и што се редат едни по едни, значи, тие едноставно не можат да останат во глава. Тие мора некада да се стават. Затоа што верувам дека и со другите, јас сега зборувам лично за себе, не или верувам дека и со другите автори е така. Затоа што тие едноставно бујат, растат и те терат да седнеш. Дали е тоа ноќе во 3 часот, па само што си легнал да спиеш и одеднаш ти доаѓа. И тоа са тие најубави мисли што доаѓаат, да речеме, во такви моменти. И ти мораш да станеш да ги запишеш. Затоа што ако не ги запишеш наредниот ден и да сакаш да ги повториш, ги нема, едноставно. Значи, затоа мораш да ги ставиш на хартија. И сега, потребата на хартија, верувам дека кај секого е различна, меѓутоа, а целта е да се добие авторско дело, нели? Кај мене лично, потребата е едноставно да си ги ставам мислите на хартија, прво за себе. Значи, јас никогаш не размислував за тоа дека еден ден ќе бидам автор на книги. Значи, од секој сум имала потреба да пишувам. И затоа и сум пишувала, уште од дете, значи, во неја старите тетрадички, од сликички од стара кеј, нели, па запишуваш некоја умна мисла, вакво тоа. Па после тоа се претвара во песничка или се претвара во расказ, се додека еден ден на овие години не дојдоа и до книги. Тоа е таа потреба. Значи, мора тие мисли некаде да отидат. А ако само ги губиш, ништо не добиваш. Многу е повеќе кога ќе ги ставиш на хартија и после тоа, кога ќе се навратиш на нив, дали има потреба од корекција, дали била вистинската мисла во тој момент. Тогаш оценуваш дали е нели, тоа што треба да го направиш. Креативното пишување може да представува своевидна експресија, односно искажување на моменталните доживувања и моменталните ментални, психолошки, емоционални состојби на авторот. Меѓутоа, авторот понекогаш се обраќа и на публиката, односно знае дека интерактира со читателот, има комуникација со читателот, па пренесува и некоја дидактичка порака,
која го менува можеби правецот на размислување, животните навики, животните стилови или го мотивира читателот да пишува или да превземе некои акции во насока на остварување на своите животни цели. Креативното пишување е спонтан процес, меѓутоа во зависност од тоа на кој жанр се пишува, исто така може да представува и едно долго истражување, доколку станува збор, например, за историски роман, тогаш авторот секако треба да се подготвува, односно да ги запознае настаните, случките, начинот на живот, обичаите и схраната на луѓето од времето за кое пишува. Креативното пишување исто така се случува во еден момент, односно авторот ја носи одлуката да почне да пишува затоа што има потреба, нешто да искаже, меѓутоа таа инспирација не доаѓа туку така, односно е резултат на долго размислување и зреење на една идеја. Ти си редок пример на македонска авторка која постојано добива фидбек одговор од своите читатели. Авторка си на бестселер, да кажам, книги и добро си препознаена и прифатена во македонската читателска публика. И како тој фидбек, сега како ќе го објасниме, дали креативното пишување е повеќе експресија, како што до сега зборувавме, едноставно имаш внатрешен порив кој што мораш да го изразиш на хартија и тие мисли да ги запишеш, или може би во разговорот со твоите читатели ќе сватиш дека сепак си пренела некоја дидактичка порака и може би некој му го сменила денот, правецот на размислување, вредностите во животот, како ќе го опишеме тој? Па, јас би рекла дека и двете работи се во прашање. А јас кога првата книга, да речеме, која ја пишував, веднаш која завршив, ја почнав и втората. Значи, мене не ми беше целта да напишам книга за читатели. Мене ми беше едноставно целта да излезе тоа во мојата душа што врие, да излезе на хартија. И јас го направив тоа, ја напишав на хартија. Јас воопшто и сега може би малце ќе бидам досадна со тоа што ќе се повторувам, меѓутоа и кога излезе книгата, како печатена книга, а јас ве велев на 20, на 20, на 200 луѓе да им се допадне, мене ми е доволно. Значи, допрела до вистинските луѓе. И тоа, значи, немаше некоја комерција во тоа, немаше некоја задна мисла во тоа. Едноставно, сакав се она што ми лежи на душата, да го изнесам на хартија. И сега, нормално е дека кога ти оформуваш такво дело, да, тоа да носи и порака. Порака до читателите. Дали се тие... тие 20, 200 или 2000 или повеќе, не е важно. Меѓутоа, носи порака и тој што ќе ја свати пораката, секогаш има некаков фидбек кон мене. Затоа што во смисла на тоа дека сум ја постигнала целта, дека пораката е пренесена на вистинското место, дека човекот се пронашол во некој дел од книгата, дека книгата по некој дел му го подобрила животот, меѓутоа не само подобрила, значи се пронашол себе, својот живот го пронашол во некој дел. Може би затоа јас добивав толку многу пораки од, мислам, стварно да го отворите, мислам, не е ова обична фалба, него да го отворите телефонот. Јас имам, може, 5000 пораки, ако речем се малце, од луѓе, кои се пронашли во некој дел. Е, ке ми напише некој, знаеш, јас сум Виктор, мајка ми е Дана, од Керката на Дрвосечачот, или други ситуации од книгите што се случуваат. Може би затоа што моите книги не се чиста фантазија, него се базираат нели на вистински приказни, па тие се секојдневни околу нас. Значи, јас добив многу такви пораки, имам јас таков случај исто, јас сум посвоено дете, дали може за мене да ја напишеш приказната? И сега не може само, нели, доволна е една таква приказна, за да се најдат многу луѓе во неа. Ние не можеме нон-стоп само за такви деца да пишуваме, зашто многу ги има и се пронаоѓаат во неа.
так, не да спомнавме дека во твоите книги обично се инспирираш од вистински настани и случаи во твоето секојдневие или, например, од непосредно искуство на другите луѓе. Со однос на тоа дека си новинар, новинарската професија некако повеќе бара вистинска реконструкција на настани и да ја пишуваме вистината во новинарството кога известуваме, праќаме вест, значи мора да се држиме до точни и проверени информации. Во креативното пишување ми се чини не е така, има малку поголема слобода, па како ќе го објасниме креативното пишување како еден, може ли да го објасниме како еден крик за слобода? Па вака сега, да, кога зборуваме за новинарството, јас или за авторските пишување на книгите, јас секогаш викам, има многу сличности и многу различности. Меѓутоа, кога ќе ги споиме, тоа е сепак тоа креативно пишување. Затоа што и новинарството бара своја креативност и пишувањето на книги, на раскази, на песни, и тоа бара своја креативност. Може би, тоа е тоа редење на зборови што го кажав на почетокот. Тоа е тој крик. Значи, тој мора да излезе. Затоа што тоа ќе буи, кој го осетил знае какво е тоа чувство, кога во тебе нараснуваат мислите и те тераат. Значи, дали тоа од спиење да станеш, дали работиш нешто сосема друго. Еве, ќе кажам една најобична работа, миеш садови, додека ги миеш садовите, тебе ти доаѓаат некои мисли што сакаш да ги запишеш. И од нив постепено настанува после тоа дело. А сега, кога се работи за реалноста, да речеме, јас може би токму праксата во новинарството што ја имав, со среќавање секојдневно со луѓе, со секакви нивни случаи, што јас сум и така човек што сака да сослуша кога некој зборува, или пак некој ќе си ја раскаже својата приказна, и може би тоа највеќе ме поттикнуваше, сочувствувам со нив, ме поттикнуваше тие нивни приказни, после тоа едноставно да седнам да ги ставам на хартија. Нивните емоции да ги преземам во себе и да ги пренесам, да ги запишам, да ги, па понатаму нели тие се пренесуваат кај другите луѓе. Значи, се инспирираш и од вистински настани, од вистински случаи од историјата, меѓутоа спомна дека самото пишување е простор каде што авторите имаат слобода. Тие се на некој начин мали богови творци кои што ги создаваат своите ликови со карактеристики кои што тие им ги припишуваат, точно, да. Тие го почнуваат и завршуваат дејството како што тие го предвиделе. Докаде е границата, колку еден роман, посебно историски, затоа што нели имаш пример, пошто си автор на историски роман, колку треба да содржи романот вистина, а колку тоа треба да биде еден слободен израз и интерпретација на авторот? Сите овие елементи што ги спомна, значи тие се основните елементи на историски роман, јас не сум теоретичар, меѓутоа од она нели што сум читала. Значи, историскиот роман треба действието да биде сместено во реални рамки, територијални, значи, во реални обществено-историски услови, животот во кој се одвивал, значи, кој владел, со, еве, конкретно со Македонија тогаш, значи, кој владел, кои се луѓето, која била и нивната култура, значи, нивната војна стратегија, кои сме биле ние тогаш тука на оваа територија. Значи, ние сме биле тие кои постојано сакале да се борат. Значи, кои занаети биле тогаш популярни. Значи, како се одвивал животот и во црквите, како се одвивал животот во училиштата, што било пресудно, значи, образованието. Нашите тие што биле поимотни оделе во Константинопол, оделе во Солун, ние сме имале. Значи, не смеем да се заборави Охридската школа, значи, првиот универзитет овде. Тоа е време кога имаме и реставрација на духот, ослободување од средновековните стеги. Значи, како што има Ренесанса во Италија, паралелно и тука се одвивала Ренесансата преку уметноста, музиката, значи, фреските, тоа е сликарство, резварството. Значи, тоа се тие работи кои се навистина се случиле тогаш и јас колку што успеав нешто излеков од тие значајни моменти за историјата на македонскиот народ. Не само за Македонија, значи пошироко за Балканот и светот за тој период. Јас сепак си дадов
слобода прво да почнам од два лика, две бебиња кои се раѓаат на почетокот на книгата во таа страшна ноќ на чума, Симонида и Петар, понатаму сите ликови сами си дојдат. Тоа, тие бебиња треба да имаат мајки, тие бебиња треба да имаат татковци, баби, дедовци. Значи, обичај како, што се случува ако се раѓа детето. Така да, веќе во предходниот план што го имав, значи, само да биде дел од историјата, јас веќе почнав и друго нешто да размислам. Значи, еден женски лик, бабата, најстариот лик во книгата, јас го ставив полухристијанка, полупаганка, за да сакав да ги спојам. Да, и паганските обичаи, за раѓање, живот и умирање, и со христијанските обичаи, мислам, нека излезе на многу бава симфиоза. Понатаму ликовите си ја носеа својата судбина. Значи, мене ми се случувало, јас пишувам, гледам каде оди мојот лик, и најднаш ми се појавуваат и други ликови, тие се спојуваат, јас ги пуштив. Значи, јас ги пуштив тие да излезат од мене, сами да си ја ткаат приказната. И така испадна еден многу бав роман со многу ликови, и јас сум многу среќна. Така. Павлина, во интерес на времето, навистина имавме исцрпен разговор и ти благодарам што успеа твојата лична приказна и, да кажам, лична перспектива на писател да ја воопштиш на едно филозофско рамниште и да ја пренесеме да, на нашата публика, односно на нашите гледачи, да им испратиме порака што се значи да се биде еден писател, колку тој процес на подготовка трае, како спонтано се развива приказната и кога одлучуваме дека имаме готов производ, односно готово дело што треба да се пласира на читателската публика. Ти благодарам многу за ова гостување и се надавам дека ќе имаме уште многу прилики да соработувам. Тука финалниот збор доаѓа дека делото е завршено. Оној пат кога си го прочиташ неколку пати и сваќаш дека не би можела ни помалку, ни повеќе нешто да напишеш. Така, благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Сакам уште едно кратко прашање, затоа што ме интересира твоето размислување. Колку според тебе е важна личноста на авторот, например, кога пишува книги и пренесува некоја порака, колку е важно да е доследен и во својот живот надвор од уметничкото дело во... Јас сметам дека е многу важно и дури јас лично сметам дека... Секој што ги прочитал моите книги, а ме познава лично, дека ме пронашол таму. Ме пронашол во изразувањето на емоциите. Јас, како што реков и на почетокот, јас сум многу емотивна и така и ги доживувам луѓето. Значи, сочувствувам со нивните проблеми. Затоа сметам дека не можеш ти да пропагираш, однесувај се ти пристојно, а јас можам да бидам непристоен. Мислам дека тоа е спротивно едно на друго. Затоа сметам дека треба да бидеме токму такви како што пишуваме. Е, сега не зборам за трилерджиите, не. Не треба да бидат убици. Тама, зборуваме воопштено, затоа што во секоја книга ние сме за доброто однесување, за културното однесување, значи не го поддржуваме. Цуењето, лошото зборување, што сепак и некои млади луѓе се воспитуваат со тие наши книги. Се согласувам, Надо, ти благодарам за денешниот разговор. Ти благодарам и јас тебе. И поздрав до гледачите. За да се пишува креативно е потребна дарба, талент, меѓутоа исто така и многу работа. Како еден поединец созрева, така созреваат и темите на кои што пишува, односно, обично се вели дека младишкиот занес авторот го носи кон поезијата, а веќе во зрелите години од својот живот, тој почнува да се осврнува повеќе на теми кои што се поврзани со потрага по смислата на животот и често пишува и за абсурдностите на кои што сведочи. Исто така, креативното пишување е голем предизвик за авторите, затоа што не е исто да напишете некоја вест во која што ќе вклучите факти и ќе треба да искажете вистините издржани и проверени информации, како што тоа го прават новинарите, додека писателите исто така имаат една поголема слобода да ја развиваат својата
имагинација и да ја пуштат својата мечта да работи, да ги создаваат ликовите и секако да ја одредуваат нивната судбина. Почитувани, ја следавте емисијата Мој збор, концепт двоглед на тема креативно пишување со моите две денешни гостинки, со Нада Стојлковиќ и со Павлина Пејковска, а јас ве закажувам повторна средба веќе следната сабота.